Во организација на Светскиот Македонски Конгрес во Прилеп се одржа научна академија посветена на великиот македонски цар Филип II Македонски, таткото на Александар Македонски, кој бил и останал во фокусот на светската историја. Усвоена е резолуција за подигање на спомен обележје, импозантна биста на Филип II Македонски во центарот на Прилеп. Целта на оваа научна академија беше да се одбележи името и делото на најисклучителниот државник и најголем стратег на сите времиња, основачот на македонската држава, Басилеот Филип II Македонски. Во исто време тоа беше обид да се разјаснат се уште неосветлените историски вистини, што ќе овозможат нови согледувања за древната Македонија во минатото и денеска. Која била Македонија што ја создал Филип II Македонски? Македонската династија, 30 кралеви наследни до Филип и уште 32 после Филип и уште после Александар, имаме низа династии кои што до ден денеска влечат корени и сите европски кучи на кралските семејства водат потекло од македонските. Од древна Македонија, од тогаш. Македонија му дала се на светот како урнек, како клише, за да постојат како војска, како начин на култура, на образование, на уметност, на резби, на градби, а сето това авторството е македонско. Беше усвоена резолуција за подигање на спомен обележје монументална биста во центарот на Прилеп. Ова е девета научна академија што Светскиот Македонски Конгрес ја посветил на славни личности од историјата на древната Македонија. Македонски древни вредни.